Ние имавме во Обштината Ѓорче Петров една презентација на моделот и можам да кажам дека заедно со представници на Обштината сметаме дека тој предложен модел на начинот на кој што беше дизајниран, сметаме дека нема да биде функционален за кратко време. Така да ќе веројатно пристапиме кон тоа да ја реновираме ние од страна на Министерството за здравство, амбулантата во најскор можен период. Тоа значи дека треба да се редизајнира, меѓутоа не сакаме да чекаме се уште време, ја оставаме отворена опција за видно, меѓутоа ќе преземеме се да ги коригираме условите во амбулантата. Ги побаравме од директорот на Деврската болница утекот на вчерашниот ден сите документи, како е постапено по конкурсот кој што пропаднал, како се подпишани договорите, какви документи, односно лиценца и сите други потребни за вработување и подпишување на таков договор од страна на докторката, која што тоа го направила, меѓутоа и другите кои што добиле договор на дело, и јас верувам дека утекот на денешниот ден ќе излеземе со конкретни информации и сакаме да направиме анализа, да провериме дали се почитувани сите закони, дали е постапено и согласно тоа ќе преземеме соодветни мерки.